Se svrti me? Tako je. Baš ubavo. E tako. Se odzvavte na povikot za punktot za sredstva, raboti za nastradanite v Turciji i Siriji? Da. Pa imam je za ostanati raboti što se zdravi. Negi nosim je doma, garderobite, znajte, kisite, prepolni se ovako, barem će se najda za luđevo, neka se streda, neka se stopla, jedno pa jedno da može tra luđeto, barem toplo da mu bidi. I kaj da bide smesteni. Supomin neka je, ne znam, ova je kataklizma za grevot. Народ како народ луѓе како луѓе сите сме гревливи и сите се осеќаме сите ако е далеко е него и Србија и Кајнас и Охрид и ваму кај беше Албанија веќе се сеќава овие последни 2-3 дена земјотрес не сме равнодушни не што знам пак ќе речам со помин нека Господ нека и чува што помал што паче живи да има да инесот и тоа ова е процес што ќе трае до крајот на годината. Не зборувам за град, би за згради, на зградите ќе се направи. За година и пол ќе направи Ердоган. Не е проблем тоа. Со помин нека ме живи, здрави, да се... Шо поќе да спаса луѓе? И дечи не гледаме, ја жена не плачи дома. Дома емотивно го доживуваме. Еби како не, ти кажа, жена само плачи. И веќе сменуваме програма, веќе аман да не се гледа. Гревотно е, детенцено со капачето со водата, то е не е. Бебенцето што се роди, ете, гледаш, пак, ете, живот се родил. И покрай сите таму илјадници што се починати, умрени, ке му била душата и како се осеќале, колку се, по 3-4 дена се, она е, не знам. Децата се поиздржливи од големите. Големите психата ги мала, а мало е равнодушно. 5-7 години, 6-9, да не направим овоно. А постариве луѓе сме емотивни, леле што ќе биде, не се плашиш за својот живот, се плашиш на дечинава. Така. Да дај Господ да се тука живи до него. Така. Како човек кој што беше зараче, што го држи чупенцен. Така. Гревотно. Представете Благо... се. Јосе Милановски. Фала, Јосе. Ајде, чао. Еве, видовте дека е отворен пунктот. Да. Не кажа, ево, ти е отворен. Идам да видам дали е така. И имаме некој доста алишта што можеме да подариме. На ова не знам како да речам, невреме или така требало да биде, меѓутоа мора да се помака. Кој е човек и кој има чувство. И што кажуваше човеко сите на телевизија се потресуваме. Ние стариве од мал пијаме и бегаме насрана. Не можеме да задржиме колку децата, внуците што гледа. Вашата порака? Нашата порака, кој што може се поичка да донира. Дали пари, дали ствари, дали било што. Ето тоа е од мене. Представете се? Јас сум Перо Златески, иначе пензионер 7 години. И затоа трчаме кај што може да се дај помош. Фала, име. Прилеп хумано се мобилизира. Еве го пунктот, ке имаме седница, средства и сите други активности. Што се случува? Јасно. Од денеска? Може? Од денеска почнуваме со една хумана акција да изразиме солидарност на страданите во Турција и во Сирија, со тоа што локалната самоуправа потенцира пункт каде што сите хумани лица кои што сакаат да одвојат дел во материјални добра, нешто, значи облека, постелнина, обувки и ред други работи кои што навистина му се од помош и корист во моментов на настраданите места, со тоа што секој ден овој пункт ќе биде посетуван од дарителите од 10 часот до 16 часот. Ова собрана хуманитарна донација ќе биде складирана во наши складови од јавните предпријатија кои што секој ден ќе прибираат робата и во одреден момент ќе биде испратена на местото каде што навистина им е потребно. Во исто време... Колку ако... средства одвојува општината? Повикавме на моја иницијатива и вонредна седница каде што ќе биде дефинирана
висината на средствата, кои што по моје мислење дека скромно, но сепак потребно во моментов од 450 до 500 илјади денари, распоредена се разбира во двете држави. Седницата во најскоро време ќе биде одржана и се надевам без никаков проблем ќе биде одлучено да се помогне и финансиски. Што е со бизнес заедницата и што е со човечка помош за територијата? Имам информации, се разбира во корелација сме и со бизнес заедницата и економскиот совет, каде што безрезервно и тие понудија и веројатно испратена е нивната помош во производи, роба, материјали, текстил, перници и други работи. А во исто време можам да потврдам и дека во директна врска со дирекцијата за спасување имаме понудено ние екипа од човечки ресурси, значи екипа од добро обучени пожарникари со возило да помогнеме и на тој начин. Имаме информација дека етапно како имаме одобрување и насоки, ќе бидеме информирани во кој момент таа екипа ќе биде испратена на лице место. Се разбира, со подполна дополнителна опрема, со човечки ресурси, значи 4 или 5 обучени пожарникари, така да и во тој домен ќе бидат понудени таквите помош, таквата помош од нашата општина. Очигледно прилепчани почна да ја покажува хуманоста. Да, како што гледате, веќе првиот налет од хумани лица, кој што се разбира на располагање му е целиот ден, почнаа да донираат. Тие се на Камената бина, која што, ете, символично го од ова место ќе тргне првиот бран на помош. Супер. Ден апел вие ќе кажете. Само момент. Земјотресо во Турција. Само момент. Ајде, може. Се соочува не со неубед ствари во Турција и другата која в Сирија. Па да помогнеме колку што можеме, донираме. Тешка ситуација. Представете се. Димеска ван, Чебрајчо, Шемковски, 10 Прилеп. Како го преживувате ова што го слушате, гледате? Многу, многу тешко, многу жално. Благодарам. Вие дојдохте да помогнам за земјотресот во Турција. Па што можеме отсутни да подариме на сите што се загинати таму, што се некои има, што не може да се облечи, па да му поможеме народот да се облечи со лишто да ќе носиме ние. Тоа е. Вашата порака. Што порачувате на прилепчани? Како што порачувам? Дојдете, донирајте. Нека дојдат. Нека дојдат сите што може да поможат. За Турција, за поздравите, нека му поздравам што имате од дома. Ова е невидена катастрофа. Ова е невидена катастрофа што се вели, што никој не дочекуваше. И па зато идеме да поможеме за сиромаштијата, тие што се нема што да се облежат. Па да поможеме да не чуваме лишите за дома за водила, да му дадеме таму во Скопје, во Турција, за да се облечи народот и децата. Представете се. Николовски Благоја. Благодарам, Благоја. Имајте убава. Може дрка? Може. Дојдовте, донирахте. Да. За Турција. Кажете, еве, дојдов до... Да, донирав за Турција, за луѓето, за... Страшно. Страшно. Немам зборови. Страшно, болно. Да се донира треба... Луѓето треба да се освеста дека треба да донира. Треба помош за луѓето. Тоа е. Представете се. Снежана Дамјановска. Ви благодарам, Снежана.
Stopanskata komora, ako sa kate môže zúto dobrať. Ej, i to! Ma tie väčší spratili, a nemám podatú, či šo mi si javí Rena, mi káže, sostanú, če napravíme, a tie väčšie... Sve. Pa imame dovoljno izjavi. Може да ве прашаме една... А? Чисто и апел да... Кај сакате тука некад, оставете го. Чеки да прашам жена. Ај сега да ве прашам.